Добро дојдовте на Слободен печат, започнуваат вести. Двајцата припадници на Националната гарда на САД, кои вчера беа застрелани во близина на Белата куќа, починале. Паника владее на улиците во Вашингтон. Полицијата кажа дека пукал еден напаѓач, кој потоа бил совладан од други членови на Националната гарда. Доналд Трамп, кој во тој момент бил во Флорида, кажа дека напаѓачот е афганистански државјанин кој влегол во САД во септември 2021. Набрегу потоа САД ја суспендира обработката на сите барања за имиграција на афганистанските државјани. Министерството за внатрешна безбедност го идентификуваше напаѓачот како Рахманулах Лакамал, опишувајќи го како криминалец од Афганистан. Неговиот имигрантски статус не е познат. Имиграцијските служби на САД соопштија дека на неопределено време го стопираат процесот на сите апликации од афганистански граѓани. Голема трагедија во Хонг Конг. Најмалку 55 лица загинаа, а повеќе од 270 се уште се водат како исчезнати по разорниот пожар што вчера ја зафати групата јавни стамбени блокови во Хонг Конг. Пожарот кој властите го класифицираа како ниво 5, највисока и најсериозна категорија, предизвика масовни евакуации, колапс на цели делови од комплексот и голема чадна завеса што се гледаше од километри. Утрово официјалните органи соопштија дека огнот е ставен под контрола во 4 од 7 зафатени згради. Очекувањата се дека преостанатите 3 пожари ќе бидат целосно совладани до вечерните часови, иако условите на теренот остануваат тешки поради рушевини, силниот чад и високите температури во јадрото на комплексот. Уапсени се тројца извршни директори на градежни компании под сомнение за убиство од небрежност. Прелиминарната истрага покажува дека во дел од зградите биле складирани лесно запалливи материи, мрежи, пластични панели и заштитни платна, кои можеби придонеле за брзото ширење на огнот. Продолжуваме со домашни вести. Денеска ќе се знае дали по нова година ќе трошиме исто струја, а ќе плаќаме повеќе или помалку. Владата ја скрои новата цена по која ЕСМ ќе ја продава електричната енергија за домакинствата и малите потрошувачи. Премиерот уверува дека при носењето на одлуката се внимавало да се зачува стандардот на граѓаните. Тоа е одлука на затворена седница на влада. Ние се водиме да нема големи пореметувања на стандардот на граѓаните. Од друга страна да продолжиме со субвенционирањето, бидејќи пазарната цена на електричната енергија е околу 100 евра. А за прв пат се спроведува јавна набавка за цела година, не само за половина година, изјави премиерот Христијан Мицкоски. До крајот на неделава и регулаторите треба да ја донесат новата цена за преносот и дистрибуцијата, ставка која е дел од сметките за електрична енергија. Денеска ќе се знаат првичните резултати за причините за стомачните тегоби кај учениците од Димо Хаџидимов. 2 деца останаа хоспитализирани на детската клиника, а едно е пратено на домашно лекување. Ваква е состојбата на основците од основното училиште Димо Хаџидимов, кои со стомачни симптоми на повраќање и диареја побарале помош од докторите. На хоспитализираните деца во детската клиника состојбата им е стабилна. На преглед во извинатите 2 дена дошле вкупно 10, меѓу деца кои побарале лекарска помош и помалиот син на премиерот. Првичните резултати ќе бидат готови денеска, а за официјалните процесот може да потрае и подолго. Екипи на Македонија пат утрово работат на расчистување на одрон на магистралниот пат А3 на делницата Делчево-Македонска Каменица, кај селото Очипала, каде одронет материјал се има спуштено на дел од коловозот. Сообраќајот не е во прекин, а возилата се пропуштаат по кратко задржување додека трае расчистувањето. Според информациите од надлежните служби, одрони има и на други места долж магистралата, поради што препораката е возачите да се движат со посебно внимание и прилагодена брзина. Работите на терен се во тек. Американската амбасадорка во Македонија, Анџела Агелер, во гостување на телевизија 21 остро се осврна на состојбата во правосудниот систем, но и на односот на премиерот Христијан Мицкоски кон обвинителството. Агелер потсети дека САД досега инвестирале половина милиарда евра во судството, но резултатите не се на ниво на очекувањата. Таа појасни дека иако премиерот не треба директно да избира обвинители, има политичка одговорност да обезбеди функционален систем.
Комисијата за избор утврди тројца кандидати што ќе ја представуваат Македонија во постапката за избор на нов судија во Европскиот суд за човекови права во Страсбур. Професорот Сашо Георгиевски и адвокатите Јордан Апостоловски и Наташа Бошковска. Седницата завршила со тајно гласање, при што двајца кандидати добиле по 5 гласа, а третиот 4. Листата до крајот на неделата ќе биде доставена до соодветниот панел на Советот на Европа, пошто ќе следи конечна одлука во Страсбур. Словенија усвои измени на законот за возачи со кои на собствениците на возачки дозволи издадени во Македонија им се овозможува замена на документот без полагање на практичниот дел од испитот, под услов да имаат регулиран престој во Словенија. Оваа одлука представува значително олеснување за македонските граѓани што живеат и работат во Словенија, а важи и за собствениците на возачки дозволи од Босна и Херцеговина, Србија, Црна Гора и Косово. Според новите правила, возачите од Македонија ќе можат да ги заменат своите дозволи во рок од 1 година од датумот на пријавување престој во Словенија. Тие нема да мораат да го полагаат практичниот дел од возачкиот испит, но сепак ќе треба да достават доказ за ментална и физичка способност за возење. Србија се соочува со нафтена криза. Се уште не знам каква е американската одлука за нафтената индустрија на Србија НИС, но ги повикувам да донесат позитивна одлука и да ни доделат лиценца, изјави српскиот претседател Александар Вучик, кој додаде дека молел, а сега бара на Србија да и се додели лиценца, бидејќи таа никому не и наштетила, рече Вучик на предизборниот митинг на Српската напредна партија пред локалните избори на 30 ноември. Денес е 48-миот ден откако ниту една капка нафта не влезе низ цевководот од Хрватска. Хрватите, како и нашите пријатели, го прекинаа снабдувањето со нафта првиот ден, а поминаа 48 дена. Дали има ниту една бензинска пумпа каде што немало гориво? Нема, бидејќи некој се грижал за се, рече Вучик. Не сме акционерско друштво да ја снабдуваме Србија со горива, вели премиерот Христијан Мицкоски, одговарајќи на прашање на медиумите за состојбата во Србија и проблемите со нивната нафтена индустрија. Како и за тоа, дали Македонија би можела да го снабдува јужниот дел од соседната земја со деривати. Тој рече дека ја разгледуваат секоја можност. Луѓе се собраа на улиците на Софија, главниот град на Бугарија, протестирајќи против наглото зголемување на даноците предвидено во нацрт буџетот за следната година пред неговото конечно усвојување во парламентот. Протестот го организираше опозицијската коалиција, а се проценува дека на улиците излегува околу 20.000 луѓе. Собирот се одвива во моментот кога земјата се подготвува да влезе во еврозоната со почетокот на следната година. Францускиот претседател Емануел Макрон ќе представи нов национален план за доброволна воена служба во понеделник. Дел од напорите за зајакнување на вооружените сили поради растечката загриженост за руската закана во Европа. Макрон ќе ја нагласи потребната нација да се подготви за растечки закани за време на посетата на војната база Варсес на Алпите. Хамас јавно побара од меѓународните посредници да извршат притисок врз Израел за да им се овозможи безбеден излез на десетици нивни борци, кои според групата се заробени во тунелите под Рафах во појасот Газа. Ова е прв пат Хамас да признае дека дел од нивните припадници се физички блокирани во подземната мрежа, изградена за време на долгогодишниот конфликт. Повикот следува по објавата на израелската армија минатата недела дека убила повеќе од 20 борци на Хамас, кои се обиделе да побегнат од подземната терористичка инфраструктура, при што биле уапсени уште 8. Хамас тврди дека Израел е директно одговорен за нивните животи и бара посредниците веднаш да реагираат. Гледавте вести на Слободен печат, ви благодарам на вниманието и на довербата. Се гледаме утре во 10:30.